Жестоки акции ќе започне владата во текот на јануари против најмалку два синџири на маркети поради повеќе манипулации со цените, потврди премиерот Христијан Мицкоски, најавувајќи уште поригорозни контроли и казни за двигателите на инфлаторните движења и на оправдано зголемување на малопродажните цени. Многу внимателно го следиме, тоа што молчиме не значи дека не следиме, но во јануари веќе очекувам против два сигурно, а можеби и три такви маркети да отпочнеме жестоки акции. Паралелно, во јануари максимално е раздвижена теренската активност на државните инспекции. Ценам дека теренската работа на Државниот пазарен инспекторат, на Комисијата за заштита на конкурентност, која што низ својата оптика ги анализира оние, би рекол, нефер трговски практики и жестоко реагира, вие знаете, се покренаа неколку процеси. И неколку маркети одблиску ги следиме и очекувам во овој прв или втор месец да имаме жестоки драконски казни за овие маркети кои што девијантно се однесуваа и преку, условно кажано, маркетинг услуги, истражување на пазарот, наметнуваа давачки кои што може да се квалификуваат како нефер трговски пракси кон производителите и дистрибутерите на производи во нивните маркети. Во однос на надолниот инфлациски тренд, Мицкоски е оптимист. Јас очекувам и во декември да продолжи тоа намалување на инфлацијата, споредено со декември минатата година, а следната година да биде отприлика на нивото меѓу 2 и 3 проценти, што ќе биде пониско од нивото на раст на бруто домашниот производ. И ценам дека внимателната политика на владата, напуштање на оние политики на воведување мерки, кои што знаеме дека еден-два месеци вродија со плод, но тоа потоа се раслои во следните месеци и во тие месеци имавме висока инфлација од 4,5 па дури близу 5 проценти. Сега е веќе 4, под 4 за оваа година, а за следната, велам, очекувам меѓу 2 и 3 проценти.